Успешно организирана првата полуфинална вечер на фестивалот за поп музика Макфест, кој деновиве се одржува во Штип. Организаторите се задоволни од исходот. Ние како организација сме задоволни од она што сакавме да го постигнеме, во смисол на звук, на полна сала. Задоволни сме од реакцијата на публиката. Не знам дали сите знаете, но штипската публика е многу ригорозна и знае да награди, но знае и да казни многу. Задоволни од постигнатото се и од техничката реализација на фестивалот. Задоволен сум како звучеше внатре. Не знам како звучело на телевизија, бев да проверам до репортажна кола, знам дека звучеше супер. Генерално сум задоволен. Годинава сите бодови од гласањето беа објавени на веб страницата на Макфест. Ние сакавме да бидеме максимално транспарентни, како што сме од самиот почеток. И затоа ги ставивме во табела и така ги објавивме на веб страната на Макфест резултатите. Да повторам уште еднаш дека оваа година имаме збирни резултати од телевоутинг гласањето и од гласањето на публиката во салата преку една влезница, еден глас. Вечерва фестивалот продолжува со втората полуфинална вечер, од која артистите имаат високи очекувања. Ќе дадеме се од нас, сето тоа што го спремаме овие два месеци. Имаме и гостин, Ефтим Георгиевски Трајчов, кој ќе биде со нас. Се надеваме на добра забава. Песната е наше дело. Ја прифативме бидејќи ние ја створивме. Очекуваме многу успех од вечерва, значи сепак ќе видиме, се надеваме дека ќе влеземе во финале и тоа е тоа. Вечерва на второто полуфинале настапуваат 15 песни, од кои девет ќе се пласираат во финалето. Таму вечерашните девет со оние девет од вчера ќе се борат за избор на победничката песна на Макфест.